Мора некој да одговара за овие случувања. Бидејќи директорот е оној кој што има законската обврска да го спроведе образованието според, нели, Законот за основно образование, кое што треба да биде инклузивно, што значи дека треба да овозможи средина од секој аспект, од стручен кадар до самата инфраструктура, до прилагодување на наставата и така натаму, со цел да обезбеди соодветно образование на дете кое што е со попреченост и е инволвирано во наставата. Така што, и покрај тоа што проблемот е изворно од родителите, можеме да дискутираме, нели, за предрасудите, односно стравовите кои што се неосновани за нешто што е различно од останатите деца, меѓутоа сепак законската обврска е на директорот и секако на кадарот кој што работи во самото училиште. Терен е многу покомплицирано, значи ако го читате законот, сѐ ќе ви биде јасно, меѓутоа вие лично да се појавите на терен како лице кое што не сте од професијата, ќе не можете да разберете што се случува. Значи толку е комплицирана ситуацијата. Имено овие деца, прво, врз основа на добра проценка, потребно е да им се изготват соодветни цели според кои што ќе се врши нивното образование. И тие цели треба да ги следи наставникот кај кој што учи детето. И тука е образовниот асистент кој што би му помогнал на наставникот за тие цели детето да ги оствари. Меѓутоа, кај нас сето тоа е многу тешко, бидејќи најчесто се работи со оделенија со преголем број на деца. Во оделенијата некогаш има дете кое што е со попреченост, меѓутоа има уште две или три други деца кои што се со попреченост без дијагноза. И тие немаат никаква поддршка. И се случува ситуација кога имаме една наставничка во прво оделение со мали деца кои што треба да ги, нели, да ги внесе во процесот на образование, и три или четири деца со попреченост и еден асистент кој што многу често, бидејќи недостасува кадар од специјални едукатори, многу често може да биде друга професија, да нема никакво искуство, и сите тие по пат на обиди и грешки пробуваат да водат некој процес на образование и на децата, нели, типичните деца, и на детето со попреченост. И сето тоа е многу комплицирано и многу тешко.